Високоинтензивниот ласер претставува една од најновите и врвни технологии во физикалната медицина и рехабилитација. Една од основните функции му е регенеративна и репаративна функција на оштетените ткива. Има исклучително аналгетско дејство, односно влијае при редукција на болката која што се чувствува уште при првиот третман. Претставува 30-ватен ласер кој што е опремен со скенирачки апликатор. Самиот скенирачки апликатор влијае на интелигентен начин да се применува ласерскиот третман во однос на неговата длабочина на делување, рамномерна распределеност низ целото ткиво, безбедност на пациентот и соодветно делување во површински и длабински ткива при самиот третман. Ласерот се користи во акутни, субакутни и хронични состојби. Тој има главно влијание врз мекоткивните делови, односно се употребува после спортски повреди, најчесто при повреди на мускулоскелетниот систем, и тоа во зглобните структури и вонзглобните структури. Меѓутоа, тетивни, мускулни, рескавични делови е навистина еден примарен дел во неговиот дел на рехабилитација.